Do të zhvillojmë intervistën e ditës me kreun e lidhjes demokratike, zotin Pavle Trajanov, për të cilin do të flasim me për temat aktuale të kohës së fundit, veçanërisht në periudhën parazgjedhore. Gospodine Trajanov, dobrodoj doftë valsat. Dobrodoj nasëm. Političkite partijive ke ja počnale kampanja ta, ako možeme da kažeme taka, i ako ne oficijalno, vi je kako Demokratski sojuz, da li odlučivte kako ke postapite na ovije izbori, kako ke gi nasočite svojte glasači? Demokratski sojuz se podgotvova za predstojnite presedatelski parlamentarni izbori. Prikrajni sme so izbornata programa. Ке одржиме, ќе почнеме со одржување на консултации со граѓаните околу програмата, што треба да дополниме во неа. Ние се подготвуваме, постара политичка партија сме, ние сме автентична политичка партија која што за секое прашање градиме став, јавно го презентираме тој став. Така да очекуваме поголема подршка од граѓаните. Жал ми е што ДУИ заедно со СДСМ го попречија донесувањето на измените на изборниот законник со кој што предлагавме Македонија да биде една изборна единица, промени на изборните правила кои што требаше да значат силна демократизација на општеството и создавање на еднакви шанси за сите политички партии да имаме еден рамноправен политички надпревар, меѓутоа монопола што го држат четирите поголеми политички партии, две од власта, две од опозицијата, посебно партиите сега од власта, во овој случај, правенствено ДУИ го блокираше второто отчитане од измените изборниот законник, така да останува да се надпреуруваме по старите правила, каде што поголемите политички партии или четири партии на една трка од 1000 метра, тие се веќе на 500 метра пред сите други политички партии. Да не зборуваме за маркетингот кој што го плаќа државата, на телевизиите и порталите и сето оно што значи реклама со подршка, со финанси од владата. Од 9 минути, 8 минути се само за овие 4 партии, една минута за помалите политички партии, парламентарни партии, независни листи и така натаму. Значи, нема услови за рамноправен политички надпрво во Македонија. Планирав малку подосна да зборуваме за изборниот законник, меѓутоа кога зборуваме за тоа, дали мислите дека воопшто некогаш ќе се донесат овие измени? Подолго време се зборува за една изборна единица, ама никако да се случува. Па сега бевме при крај. Бара општ консензус, што не е можно, но во јуни, во првата фаза законот помина, го гласа сите политички партии и после тоа господин Дала Жафери го замразна. Значи, не дозволи да оди на второ читање, така да сега веројатно се подготуваат некои сосема други технички промени согласно забележките на ОДХР, на ОПСЕ, но тие се незначителни и во суштина ништо нема да се промени. Има една иницијатива да престане државното финансирање на изборните кампањи, тоа се сложува. Сега политичка партија треба самостојно да ги сноси трошоците, нема потреба да се издвојат милионски суми за големите партии бесплатно да можат да ги презентират своите политички програми, а нови политички партии или помалите политички партии апсолутно да немаат дел од тие можности. Затоа сум да престане државното финансирање на политичките партии во целина, посебно за политичкиот маркетинг при изборите. Оваа иницијатива на Министерството за правда, ама до сега нема консензус. Што значи дека... Па и тоа, веројатно, ќе го блокират, да, бидејќи доминантни во владата со сега кадрите на ДУИ. Не верувам дека владата нема ни мнозинство за да изгласа, да речеме, спротивно на некаков став од ДУИ. Така да ќе го блокира и веројатно наскоро ќе се најдат пред претениците во парламентот само измените кои што се по сугестија на ОПСИ и ОДХР. Подолго време не делувате како мнозинство во собранието. Дали мисливте со кој блок ќе правите коалиција пред изборот? Ние се повлековме кога долго време кажувавме дека тоа што било заеднички и заедничка платформа за настап на парламентарни избори, тоа што го предлагаше Демократскиот сојуз, апсолутно ништо тоа не се реализираше. Прво, околу реформите на судскиот систем,
а нема никакви реформи. Натаму околу борбата против корупцијата, криминалот, создавање на посебни, да речеме, програми за задржување на младите во Македонија и други прашања за кои што се договориме со СДСМ, тие ништо тоа не спроведува. Немаме никакви реформи во судскиот систем, а ние баравме ревизија на работата на секој судија, натаму да немаме траен мандат. Туку на секој 5 или 7 години се преиспитува работата на секој судија, обвинители. Предложиме закон за преиспитување на факти и докази користени во судските постапки или така наречени монтирани судски процеси, кои што требаше, преку кои законски промени требаше да се даде можност оние кои што се неоправдано осудени да можат да ги презентират факти и докази кои што биле спречени. Ке се видеше улогата на МВР, раководството на МВР, на јавното обвинителство, на судовите и преку тие случаи практично ќе започне процес на преиспитување на работата на секој судија. Како кои суди учествувале во тие монтирани судски процеси, тоа се блокира. Предложиме закон за една изборна единица, тоа зборувавме и тоа го блокира. Што е најбитно, бидејќи Демократскиот сојуз има посебен проект за борба против корупцијата, подготвивме закон за борба против тешките облици на организиран криминал и корупција. Тој помина во првата фаза, втората го блокира. Значи, предлагаме да се создаде институција за борба против тешките облици на криминал, над која нема да имат политичките партии никакво влијание. Значи, државна институција, но самостојна. И тоа го блокира, бидејќи тука сите тие решенија, сега гледам дека се обидуваат да ги оградат во некој закон за конфискација на имот во граѓанска постапка и други некои решенија, но го блокира законот, бидејќи тука нема влијание од власта, од политичките партии врз директорот, врз работените, бидејќи предлагаме тама да бидат врвни професионалци и што е најбитно, без проширување на работни места, без дополнителен буџет. Тие 7 институции сега што треба да функционира, да се борат против тешките облици на криминал, многу малку или воопшто не функционираат и затоа требаше една независна професионална институција која што неселективно ќе настапуваше и ќе отвореше на вистина борба против тешките облици на криминал. Македонија криминализирана, секојдневно ние практично слушаме за тешки облици на криминал, посебно од власта. Вие знаете дека година дена после расправиите внатре во ДУИ, дека ДУИ од една партија недопирлива, почна да се открива активностите криминал од корупцијата и секојдневно ние сега зборуваме за криминал корупција кој што каде што главни носители се кадрите на ДУИ. Така да. Се тоа значи дека веќе нема простор за соработка со СДСМ пред изборите. Апсолутно. Значи Демократскиот сојуз има цврста одлука дека не доаѓа во предвид никаква соработка со ДУИ и со СДСМ. Партија која што навистина дозволија да во државата владае корупцијата, криминалот, не функционираат институциите, државата е во тотален колапс. Колапс, еве, само анализирате што се случува. Влада, министри да не можат да организират за 5 години да ги променат личните исправи на граѓаните. Значи, таков не виде хаос, такво малтретирање не видено. И затоа мора да понесат одговорност првенствено министра за внатрешни работи, господинот Оливер Спасовски, министра за надворешни работи Бујар Османи. Тие мора да понесат пред се политичка одговорност. Меѓутоа, кај нас се се релативизира и сега се обидува посебно СДСМ да префали одговорноста на техничкиот министр за внатрешни работи, што е театар на абсурдот. Значи, они го создадат проблемот, не подготвија план како и некој начин да ги разрешат тие на време тие сите отворени прашања и сега сакат за десетина денот техничкиот министер да ги разреши сите овие прашања кои што они ги креираа, они ги создадоа. И затоа морат да понесат одговорност. И меѓу другите проблеми што зборуваме за корупција, криминал, невладење на правото, кршење на законите, па сега и ова дополнително овој хаос што е што се случува, да не можат граѓаните да изведат лични исправи, мислам дека за тоа ќе добијат дополнителна казна на престојните и председателски и парламентарни избори. Знаете, има незнаење неискуство,
Ако на време, меѓу другото требаше на време дипломатијата тајна дипломати да го разреши ова прашање на сосем елегантен начин со Грција. Можеше тоа да се разреши. Тие обструира, мислеа дека вечно ќе бидат на власт и дека се недопирливи, дека никој не може да абсолютно... А може да, и да почнат на време да ги сменат пред 5 години, кога се смени... Ако почне на време, по природен пат, за 5 години веќе ќе беа половина од патните исправи замените. Да не зборуваме за возачки дозволи, лични карти и што е најбитно, не може ова прашање да го актуализираме на таков начин и да ги плашиме нашите граѓани кои што се по странство, дека не може да се вратат со патна исправа. Се додека се важечки тие патни исправи. Ако немат проблем во државата каде што престојат, тие слободно, значи, можат да се вратат и нема сила која што ќе попречи на нашите гранични премини да не и дозволи на наши државјани слободно да влезат. Сега има простор да се толкува од било кој. Например, видите се какви насоки дал министерот за надворешни работи според неофицијалните информации. Нашите амбасади да почнат да достават нота дека патните исправи после 12 февруари на наши држави не важат. Да, тоа е катастрофа и за тоа исто така мора да се понесе одговорност. Председателот на ВМРО Мицковски кажа дека веќе има поставено контакт и во преговори со некои лидери на политички партии кои до сега може би и биле во коалиција со СДСМ за предизборна коалиција со ВМРО. Дали имате вие контакт со Мицковски и дали има нешто конкретно за соработка? Значи, до сега имало такви иницијативи од повеќе политички партии. Ние не сме отвориле разговори со ниту една политичка партија, но наш став што е? Прво сметаме дека треба да се создаде една коалиција од сите опозиционални политички партии. Тоа е гаранција дека ќе се извлечат најмалку 61 пратеник. Со тоа, оваа коалиција треба да биде отворена и за партии од помалите етнички заедници, вклучително и од албанската етничка заедница. Дали тој концепт ќе проби, бидејќи јас го афирмирам во јавноста и мислам дека тоа е решение. Друга алтернатива е ние или самостоен настап, или бидејќи има исто така, но не сме влегли во преговори, постојано секојдневно се јавуваат, барат средби, контакти по малите политички партии за да се формира некој трет блок, но јас сум пред се да се направи широк фронт опозицијски, бидејќи граѓаните барат единство, обединување и тоа е гаранција за голема победа на престојните и председателски и парламентарни избори. Како гледате во случувањата со албанската опозиција? Сега и делот Алијанса за албанците е веќе делот таа албанска опозиција. Дали може би... Мислам дека крајно непринципиално СДСМ и ДУИ се вмеша во внатрешно партиските работи на Алијансата. И Фатија Страна, значи го подржаа крилото на села. Ова партија самостан има легитимен председател и не е можна во разослова на статус на Facebook објавен и тоа да биде основа за разрешување на директори, покасно и за смена на министрите. Мислам дека тоа е директен упат во Алијансата. Тие се внатрешно партиски случувања и требаше да оставиме, да почекаме низ внатрешните процедури да се види каков ќе биде исходот. Тој што ќе биде легитимен, а за сега е Таравар е легитимен председател на Алијансата и требаше дека тој се дури е така ситуацијата, тој требаше и натаму да представа партијата, а не господинот Ала Џафери, наместо да се занимава со прашање за кој што е формирана техничката влада. Тоа значи да создава услови за фер и демократски избори. Евентуално да ги подобри изборните правила, да превенира можна корупција, можна нерегуларности во текот на изборите, тие се фатија со реконструкција. Само за 10 дена од кога се формира техничката влада, после 10 дена започна процес на реконструкција и дополнително, мислам, се создаде една мачна клима во државата. Да не зборуваме како и на кој начин се однесуваше ДУИ, кадрите со, не знам, играње фудбала, со пиене виски, пури, по канцелариите на институциите. Еден триумфализам, едно национализам непотребен,
бидејќи апсолутно не е битно етничката припадност, верската припадност на тоа кој ќе биде носител, вклучително и на влада или председател на држава, на парламент. Битно е да е квалитетен кадар, да е способен, да може да ги менаджира успешно работите кои му припаѓаат согласно уставот. Сакам само краток коментар дека Дуи може би ке има свој кандидат за председател на овие избори. Се зборува можно и Ахмети да биде кандидат за председател, иако овие го викат само како пропаганда. Долго време СДСМ се надеваше дека, бидејќи има многу низок рейтинг, дека со поддршка на Дуи и Алијансата, дека ќе може да извлече максимум. Тоа, меѓутоа, јас и порано сум давал такви оценки, дека Дуи ќе оде самостојно. Со СДСМ практично никој не сака да настапи на изборите, бидејќи тие се партија која што ќе претрпе огромен пораз на следните и председателски, и парламентарни избори. Така да, дали ќе истакнат? Мислам дека штом господин Таравари се веќе промовираше како можен кандидат за председател, дека тоа сигурно ќе го направи Дуи. И добро е да биде Али Ахмети, да видиме кој ќе добие поголема поддршка. Практично ќе биде на прв пат ќе имаме сериозен плурализам во албанските политички партии. Ово крило на Дуи, ленинисти и марксисти, кои што не дозволија двопартизмот да се развие кај албанските политички партии, 20-тина години се веќе и повеќе на власт. И прв пат, по излегувањето на Изет Меджити, нека прв пат започнаа вакви процеси кои што апсолутно не одговараат на Дуи. И долго време Дуи беше недопирлив. Ако кажете критика, искажете према Дуи или некој став кој што не одговара, одма се повикува дека тоа е напад на албанците и така натаму. Мислам дека тоа е веќе надминато и оваа борба помеѓу Дуи и опозицијата, предводена од овие 4 политички партии, ќе биде интересна и очекувам опозицијата кај албанските политички партии да добијат многу поголема поддршка него и до сега. Имам уште многу прашања, меѓутоа од режија ми викаат дека толку е времето на интервјуто за денеска. Ке зборувавме накратко и за иницијативата која денеска го поднесовте до Уставниот суд. Една реченица, ако сакате да кажете, за хашките случаи. Што е идејата? Треба силно, цврсто да ја осудиме злосторството од минатото, за да можеме да градиме мирна и демократска иднина за државата. Мојата цел е секој што напред за тоа да одговара, но да создаваме услови заедно да живееме, да продолжиме во мир, во сплотеност како држава и сите да ја сакаме Македонија како заедничка држава. Тоа е идејата. Во наредните денови ќе го следиме овој случај и ќе разјасниме повеќе за гледачите на Алсад. Ви благодарам многу што бевте дел од ова интервју. Благодарам и на вас.